Ајде, поздрав. Да се чуеме. Имаше ли пожар во владата и кога се случи? Во примената дојде за настанот пожар во пожарна фасада во Владата на Република Македонија. Бригадата за заштита од пожар на град Скопје веднаш интервенира, потсегна со двете противпожарни возила. Бидејќи се работи за витален објект Влада на Република Македонија, веднаш од пожарна бригадата за заштита од пожар на град Скопје, Центарот команда, се испраќаат три дополнителни противпожарни возила. Со самото пристигање на лице место, веднаш пожарот се секторира во два сектори и не е дозволено проширување пожарот на први кат, што значи се работи за пожарна фасада, материјалната штета е незначителна, не е дозволено проширување, како што гледате веќе пожарот комплетно е изгаснат. На интервенцијата учествуваат шест противпожарни возила со 15 пожарникари. Работната задача е извршена право професионално, ако имате друго да прашате, повелете. Што го предизвикало пожарот? По извршениот увид од страна на Министерството за внатрешни работи ќе добиете званична информација за причини за настанување на пожар. Не знам дали ве слушнав, во колку часот беше? Не би можел да ви кажам, бидејќи јас веднаш дојдов на пожар, ако ве интересира, на 198 ќе се јавите или јавете се кога. Во колку часот ве викнаа? Колку часот? По примената дојава, јас како прв човек не гледам кое е времето, туку гледам што побрзо да пристигнам, за да можеме огнената стихија да се совладае. Што точно гореше, пошто рековте фасада? Се работи за фасада, внатре изолација, ништо повеќе, и дел од електричната инсталација пожарна. Нешто внатре, објектот е празен, нема ништо, тоа значи нема ништо од инвентар запалено.